Верка Трајковска има машина за перење, но пере на раце. Има бојлер, но се бања со потурање од шишиња. А додека вода за пиење, полни од кај соседите кои живеат во понискиот дел од селото. И тоа само ако и се посреки да начека. Во 21. век, на плюс 40 степени, жителите од неколку пелагониски села во општина Могила мака мачат со водоснабдувањето. Срамота и гревота е во овој век вода да немаме, а резервоар имаме. Ама постојано некој го краде трансформаторот. И сега е украден, еве, веќе 2 години. Вели Верка Трајковска, жителка на село Мојно. Не можеме да се измијаме, да се спериме. Умрем за водичка, велам, нема од кај да залиш. Оданде водиш полно зми, ќе ти за змите први. Нема да појдиш да залиш. Мачно е вака да се мачно е, бе, вака переме на време, ама на реката одеме переме. Не вака овде ки на реката, таму ќе оклаваме котело, ќе переме. А сега вака ќе се мачиш, ќе цикаш и чекав еден месец, не прани остана, шо да му прам, ко нема вода. И са изводов од машина, реко, па и да заперам малце, реко, колку толку, реко, пак не е како не прани. И незиниот соселанец Љубе, кој живее во понискиот дел од селото, ја има истата мака. Тој ни се пожали дека и земјоделските култури кои ги одгледува трпат за вода, иако тој има и бунар. Иди полната еднаш неделно и по недоволно. Тие ше садиме земјоделски култури без вода. Која нема вода, без вода, така. Од Бога чекаме. Славе Поповски пак од соседното село Црничани има 84 години и дури 60 години живеел во Шведска. Се вратил во родниот крај за да си ги помине пензионерските денови. Ама, вели, и неговото село има проблем со водата. Кој ќе врни и во зимното доба и има вода. Али штом дојде летото, нема вода. Затоа што по последното време се доказа дека е базенот пушта некаде и нема, затоа исчезнува водата. И старата градоначалничка ме едноставно обеќаваше едно-две години и на крајот ништо. Ништо не се подобри за тоа време. Независниот советник пак Борче Бучински вели дека решение за селото Мојно имало со копање на подземен кабел, за што поднел и барање до општината. Првиот човек на општина Могила пак, градоначалникот Драганчо Саботковски, ни рече дека е свесен за маката на овие луѓе, но посочува дека станувало збор за повеќе годишен наследен проблем, кој бара сериозен пристап, со крајна цел долгорочно решавање и на што во моментов интензивно се работело.